Училиштето во село Тработивиште, Делчевско, доби три реконструирани училници, санитарни чворови и тоалет за лица со попреченост, но и нова ПВЦ влезна врата, нови училишни клупи, столчиња, шкафчиња и магнетна табла. Ова е резултат на инфраструктурниот проект реализиран во рамките на програмата Ромакет 2, заедничка иницијатива во Западен Балкан и Турција. Промовирањето на доброто управување и зајакнување на ромите на локално ниво со финансиска поддршка од Советот на Европа и Европската Унија. Инвестицијата во образованието е инвестиција во иднината, иако во овој случај ова го комбинираме со основните пораки и цели на програмата Ромактет, тогаш сме оствариле голема цел и сме докажале дека заедницата и општината се партнери во креирањето подобра иднина. Нашата цел е интеграција на ромското население и зајакнување на заедницата, а образованието е темелот за остварување на нашите цели и затоа е ова значајна инвестиција во Делчево. Посочи градоначалникот на Делчево, Трајковски.